Блиски на починатиот 25-годишен беровчанец Јован Димовски, денеска се огласија на социјалните мрежи обвинувајќи лекари од Штипската клиничка болница за непрофесионално лекување. Само во нашата држава, само со нашето здравство, само со нашите професионални доктори во Штипската болница може да се случи ова. Со 20-годишен стаж да направиш интервенција на зап и да ставиш еден обичен дрен наопаку, за да предизвикаш сепса и пациентот да го пратиш дома, со што предизвика на Ванче животот да згасне на само 25 години. Срам за цела држава, каде живееме ние, какво здравство имаме, дали веќе еден ден некој ќе одговара за секојдневниот хорор во таа штипска болница? Стои во Facebook објавата. Во врска со случајот се огласија од Клиничката болница Штип со следново објаснување. Истиот е примен на Оделот за максилофацијална хирургија на 14 август со изразена флегмонозна состојба на десната страна на вратот со потекло од зап. Ординирана е инфузиона терапија и направено е рентген и извршена е екстракција на забот заради обезбедување на дренажа на гнојната колекција. Следниот ден извршена е и инцизија со дренажа. Постинционо, состојбата покажува знаци на подобрување. По три дена истиот се отпушта со локален уреден наод и со ординарна терапија за дома, како и препорака за контрола. На контролен преглед, локален наод уреден. Пациентот повторно е донесен на 23 август во тешка општа состојба, кардиоваскуларно нестабилен со ниска сатурација, фебрилен со локален наод крвово-гноева секреција од инициозна рана на врат, како и од устата. Итно внесен во операциона сала. По оперативниот зафат пациентот е сместен на Оделот за интензивно лекување, а поради влошување на општата состојба, организиран е итен транспорт на Карил. Во меѓувреме, попладнево, а во врска со случајот се огласија и од Државниот здравствен и санитарен инспекторат со најава за вореден инспекциски надзор во сите здравствени институции, каде му е дадена лекарска помош на сега починатиот млад беровчанец. Во таа насока, директорката на инспекторатот Ирена Сотирова Бухова тврди дека воредниот надзор е почнат. Надзорот во болницата во Штип ќе биде утре. Инициран е вореден надзор не само во оваа болница, туку и во сите останети здравствени институции во кои било третирано момчето, рече директорката Сотирова Бухова.